Фала. Здраво. Добар ден. Здраво. Ајде, уште едната. Дани, добродошли. Здраво. Поздрав. Добродошли. Добродошли. Јас сум му черио љубов да он то пренесол нашему жупану. И јас мислим да наше посланство округ тега побратења је же 50% испељано. Се остало је па ствар локалне политике, колку је пр вас, колку је пр нас, не знам. Сите настани од август 2021 со големите пожари кои го зафатија целиот регион Пијанец и Малеш и учеството на словенската противпожарна служба во справувањето со огнената стихија беше повод во текот на претходната година, а еве, денес сте сведоци самите дека повторно ја продлабочуваме соработката со доброволното противпожарно друштво од Нова Горица. Тие беа тука на терен, беа наши помагачи, луѓе кои се справија со стихијата која навистина беше огромна, и ако, еве, упатувам повторно благодарност и до Република Словенија и секако до Република Австрија и Република Бугарија, кои беа во тој момент наши помагачи во справувањето со стихијата и практично заштита на имотот на населението и материјалните добра. Денес, по втор пат, во Берово се присутни пожарникари од Доброволното противпожарно друштво Нова Горица, со која потпишавме меморандум за соработка, кој за неколку дена ќе биде предмет и одлука, претпоставувам, во позитивна насока донесена од страна на членовите на Советот на општина Берово и на тој начин ќе официјализираме и досегашната, а и идната соработка на повеќе полиња, во поглед на подготовка, опремување, соработка во делот на подигнувањето на човечките ресурси, можностите за нови дообуки, значи, на нашите пожарникари во Република Словенија и практично импулс повеќе каде што нашето поврзување почна преку Жан Кофо, припадник на словенечките служби, противпожарни служби, кој беше на подрачјето на општина Берово, помагаше во справувањето со стихијата, а подоцна го загуби животот како млад пожарникар. Ние во таа чест именувавме улица. Денес во делегацијата, како претходната година, беа се присутни неговите родители, така да таа символика ќе продолжи понатаму и ќе биде наш патоказ и водилка кон соработката со Доброволното противпожарно друштво Нова Горица. Еден добар дан свима. Ја се најпред захвалјувам за леп прием. Јас сам Енди Жарковиќ, јас сам претседник Доброволно ватрогасно друштво Нова Горица. Мене ми е драго, пошто смо дошли у посету, да смо исполнили оно што смо обећали кад је био ваш жупан и повереник ватрогасаца код нас. Ипак, као што сам рекол прије, раздаља е велика, али није то овира, ако човек нешто жели, може да уради. Ја сам, колку сам ја разумео жупана, он би написао нешто писмо о намери о побратењу општине. На нашој страни је једино то да ми можемо то пренет нашем жупану и асистират око тога. А што се тиче ватрогасне постројбе, ја могу обећат једино то, док сам ја претседник друштва, и то је исто као политика, кад се људи мењају, можда је неко други, па се окрене неке ствари, ја мислим да ћемо вам помоћ колко ми можемо. Није проблем. Ја се надам да не ћемо више доћ гасит у Берово, јер то тако, то је ствари со ружне за свих, тако за вас као и за нас. Болје да смо пријатељи, да си купимо неку опрему, да си помогнемо и да никад не гасимо никоме ништа. Тако, ја би ше једанпут захвалио општини Берово, жупану, повелнику ватрогасаца за леп прием, ми се сутра враћамо кући. Нажалост, ми би волјели бит овде 10 дана, али не иде. Не иде тако лепо, не, као што ми мислимо. Сви идемо на посао у понедељак и ми смо сви доброволци, па то је нормален живот наш. Хвала лепа на гостопримству и надам се још који пут, не? Да.